Здраво до Гъри Бейкери. После две мали емисии одиме на трета. Овој пат нешто поразлично, пошто температури е 40, не се вози. Ке одиме малце под сенка, не одиме далеко, одиме во аеродром, кај Боби Величков. Човек кој што има учество на неколку маратони на Визар, човек кој не се откажува така лесно, и она што му се случило во животот било само предизвик за да продолжи понатаму. Се гледаме во аеродром. Ете, не стигнавме и во аеродром, кај Чичко Боби. Мене, искрено, сум имал шанси да правам интервјуа со многу луѓе, кои помалце, кои повеќе познати, но ова интервју некако ми прави големо задоволство, затоа што Чичко Боби е човек кој што докажува дека може све ако се сака. И во неговиот речник не постои и не може. Чичко Боби, како си прво? Добро. Како помина целава пандемија, корони, едно, друго? А, добро, не, нема проблеми. Никаков проблем. Ограничен малку во движењето, која добро, беше забрането. Добро, сите бевме. Инаку, секое време пак го користев да возам. Проблеми немаш? Не те нападна чумава? За среќа не. Па во здраво тело, здрав дух, не за џабе рекле. Так. Чичко Боби, те гледам, многу си ведар, многу си супер човек. Ете, се случило нешто во животот што може би те ограничило, ама па ти направило уште повеќе да покажуваш на другите како треба. Што да се случило? 84-та година, по патот дрво. Патот дрво? Да, има повреда на рветот. Останав парализиран. Но тоа не те спречи за... Да, бев една година на рехабилитација во Охрид. Првите 8 месеци бев непокретен. Знаете како е, почнувате некој нов живот, сосем различен од првиот. Бидов многу лоши работи таму, што се случува со луѓе. За жал немаше психолози и психијатри да работат со нас, да не упадат. Све сами тогаш? Да. Буквално... Јас, негде од 72 година, уште почнав со енигматика. Кога се стабилизирав, почнав, се вратив повторно на тоа. И тоа на некој начин, без разлика на секој гаѓање на луѓе, што ме посетува, секој си оди, мореш самиот да решиш како ќе продолжиш, мореш самиот да се стабилизираш. Енигматиката, не спаси, психички да не пропадне. Супер, тоа е многу важен дел. Да, и таа ден, и ден денеска ми е составен дел од животот. Апсолутно. Дали сега животот го делиш на пред и после так падот од дрвото? Дали пред падот од дрвото беше исто активен? Што бараше на дрвото тогаш? Бев кај сопругата во Македонски Брод, во речија. Беревме ореви, се случи што се случи. Инаку пред тоа бев активен. Одев 10 години пред да се повредам во матка на езерово. Таму беше плажата. И тогаш други беа точаците, нели? Така, со пони го се. Е, супер! Живеев до 74-та во Ѓорче, а после во Центар, ама продолжив да возам. Секој работе во железница, дежурав, како назовеш на локомотиви. Морав секој четврти ден слободен, одев во матка, нормално во лето, во зимо бев на водно. Одев на лов и тоа беше за анимација. Супер. Сега, како се двоносно, како спортуваш, на кој начин
По излагање од рехабилитација по враќање дома, живеам во центар во стан во кој немам никакви услови, нити пристап на скалите, нити во станот, тако беше распоредок. Барав стан од Македонска железница, каде што бе работа се уште. Не најдов на разбирање. Един што му понудија беше да одам во инвалидска пензија. Никога не го интересираше дека јас тука нема да имам никакви услови за живот, ќе пропадам за кратко време. Случајно најдов во Нови Сад рачни команди, уградив на колата и се вратив на работа. И почнав, да речам, војна на некој начин 4 години. Повеќе од 100 луѓе поминале кај мене, ме качувале, ме стимнувале, одев на работа, одев по институции, секаде бара помош за да дојдам до стан. Видов дека немам намера да се откажам од тоа, затоа што и комисијава ме подржуваше, ми продолжува скратено работно време. После 4 години го добив со овој стан, сега кај што живеам во Ново Лисиче. Значи тука сум 32 години и буквално од тука почнував да со нов живот. Почна новиот живот. Е, така. Видовме дека имаш прекрасна градина. Ти се грижиш за неја? Градината ни е мене и на сопругата. И тоа ми е составен дел од животот. Супер. Сум израснал со свеќе, кога дојдовме тука почнавме 32 години ја уредуваме двојцата сами. После што синот е шишел градата, свекињата сами почнавме, не знам како се дојдов, се преориентирав на бугамили. Едноставно уживаме двојцата во дворот. Супер, видовме, стварно е убаво и стварно у денешно време е редкост да најдеш некој кој што ете, ја има таа љубов кон свеќето. Со спортот како? Што имаш сега активности и како? Сега моментално е во мирување. Имав некои проблеми 2019 година, кога се почна и вирусот. Од 2013 до 2018 бев на маратон. Прво почнав на 5 км, а после продолжив на полумаратон. Аха. Дали оваа година ќе биде последна, не знам, затоа што со 73 години колку ќе можам да издржам. 73 години. Ќе видиме. Ќе се обидам. Мислам дека ќе можам да го поминам и тоа. Супер. Сам си на маратоните? Почнав сам. Синот не знаеше дека ќе одам. Сакам да видам дали можам, кога ја купив количка, затоа што нема спортска количка. Кога ја купив количка, се обидов сам, видов дека можам. Оце ми се придружи синот, возефе заедно по маратон. Да не сум слушнал од никој дека не може да трча маратон. Затоа што Чинчичко Боби може, на негови години ова да го прави толкава волја, не смее никој од вас, поготово помладите, да рече не можам или немам време. Така ли е, Чичко Боби? Да. Маратоните на Визер, така? Да. Маратоните на Визер. Со кое време завршувате? Безцелно да се зборува за време, но... Около 2.45 тука. 20 километри. Да. 20 километри. 20 километри. Е, сега знаеме дека, за жал, во нашава државичка сите работи не одат баш најдобро. Имаш ли некоја помош од негде, покрај семејството и најблиските? Дали за овие сите работи имаш некаква помош? За маратонов првпат кога отидов, сите се чудеа, не можам да помош. Никој. Случајно се сретавме со Гордана, не знаев кој е, таа ми кажа дека е организаторот. И од наредната година ми рече на секое доаѓање, Сојузов на млади и спорт, ќе ви биде платено бесплатно да учествуваш на маратонот. Котизациите, значи? Заради популаризација. Браво, секоја чест. Палци нагоре за потегот, за да може Чичко Боби да учествува на сите тие. Кој е начинот за после толку време од 84-та до сега да си уште витален и активен спортски? Активен нешто магија, што јадеш? Не, движењето. Движењето. Редовно видам дома. Малце ми е срам вака кога правам мојавет со Чичко Боби, ама
се надевам не... дека ќе се поправи. Мислам, ќе слабеме малце. Движењето многу ми помогна. Дојдов овде во Станов, почнав, имав една кодичка летна тогаш, случајно ја најдов. Почнав да возам низ на Селбава, па почнав да одам на Вардар, продев до центар, која направија патеката, возев дори по 10 км. Бев многу помлад, можев да возам, движењето многу ми помогна. Тоа ме одржува за 36 години колку сум на количка, 50 години сум исто. Значи, се тоа ме одржува. Се движењето најгрубо. Значи, контроли редовни, лекари... Лекари се... Значи... Имав проблеми со бубрезите, одев на терапија, докторката каже многу ми помогна со таа терапија, меѓутоа време останав само со еден бубрег, значи 14 години сум со еден бубрег, меѓутоа другиот функционира, успеав да избегнам диализа. Одлично, тоа е, сигурен сум дека тоа е заради твојот начин на живење. Да, движењето многу значи. Затоа што сепак ако се напуштим ќе бе покоен во себе. О. Затоа што многу значи движењето, седењето во кодичка убива. Полека, но сигурно убива. Чко Бобија, што е тоа освен спортот што исто така имаш улога во 90-тите години почетокот. Пред да се поведам одев на лов, еден комшија ме убеди дека можам и така да одам. Почна ново лицеќе тука во Бабчите, статичен сум, не одев на купен дивеч, одев на преветен дивеч. Се најдовме со едни пријатели, со пријатели сме, ми помагаа да се наместаме таму и тоа траеше 15 години. Браво, значи на лов. Ми причинуваше задоволство. Оде предетен дивеш грлице, гурмеши, булави. Мене ми беше задоволство да изгледам од дома, што те века. Да се занимавам со нешто, да ги отргнам мислите од себе. Друго што ми помогна, од 90-те, 95-та почнам да одам на квиз на ТВ. Енигматичар сум од 72-та година. Почнав ТВ Крстотвор, 5 години одев на тој, одев на Енигма 4 години и на некој друг. Ме качувале по скали, ме чингувале, значи и тоа не ми беше пречка да пробам. Сето тоа е составен дел од животот. Секоја чест, после ова ќе ослабам. Ветувам дека после ова слабеам. По кој пат ветуваш? Више дужиш прасе. За да можам на Чикобови да му докажам дека стварно стварно на млади ви им даваш да, секој што енергија. Сака може да постигне. Да, значи све што да се сака... Треба да бидеш упорен, можеш да го најдеш својот начин на продолжување на животот, а многу битно е и поддршка. Поддршка од семејството е најбитно. За нас инвалидите, а ако нема поддршка, многу луѓе бргу пропаѓа. Спомна имаш син. Синот сега, последниве години, многу ми помага. Кога се повредив, имаше само година и пол. Поздрав до Славчо, ја го знам. Ние сме долго време другари, другарчиња, байкерчиња. Си возиме, другаруваме. Он е стварно супер човек. Да. Инако друго, се со сопругата. Се со сопругата. Целиот живот го поминавме заедно. 36 години веќе направивме, како сум видел од количка. Пред неколку дена славевме 39 години во браку. Да, супер. Сребрена значи, доаѓа таа. Да. Значи, ајде па и златна да направите. Се ќе биде. Да, ќе биде. А кажи ми, внучиња? Имам една внука, мала е сега, уште 3,5 години, израсна тука кај нас. Синот и знаата на работа, која се ние чуваме, поради и ова проблеми не сега што се, не е пуштана да оди во градинка, имаме каде, имаме двор. Има убаво дворче. Има каде, со Нејзе, имаме... Како? Да. Како ти поминува со Нејзе времето? Со Нејзе многу убаво. Многу убаво. Некојаш ни која не се тука сабота, не да ни не достатува.
едноставно се навикнавме на нејте и таа на нас. Супер, супер, супер. Не знам што повеќе да кажам. Имавте шанси од прилозите да видите што и колку и каде Чко Боби успел. Пак ја повторам, неговата состојба не е лесна, и, а сепак успева да ги исполни сите тие активности што го одржуваат на некој начин и во живот. Чко Боби, ти посакувам уште многу маратони. Благодарам. И уште... Надевам дека ќе успевам барем оваа година да уште да извозам. Ајде, се додека можеш, ние сме тука со тебе да знаеш. Да. Драго ми беше. Секоја чест за Чко Боби. Во секоја негова реченица се гледаше сила, се гледаше стварно човек кој што не му се предава на времето, со неговите 73 години се уште прави планови и мислам дека уште многу ќе успее и сите тие планови ќе ги оствари. Јас му посакувам уште еднаш стварно од срце уште многу маратони, а ние продолжуваме понатаму во потрага по сите интересни нешта за нас байкери, односно за нас активни рекреативци. Доколку познавате некое место, некое убаво местенце или некое убаво сместување кое што може да биде соодветно за нас байкери, предложете на нашиот мејл info@biketourist.mk. Ние одиме таму, снимаме и зашто да не, може и да не бидете вие домакин на вашето предложено место. Поздрав, байкери, и лесни нозе!